Почитуван министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, господин Николовски, почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија, почитувани директори и претставници на инспекторатите и агенции при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, почитувани колеги градоначалници од Струмичкиот регион, почитувани земјоделски производители и откупувачи, почитувани дами и господа. Имам чест и задоволство да ве поздравам сите вас, да ви посакам добре дојде на оваа денешна средба, дебата, на која ќе биде разговарано за актуелните состојби во македонскиот аграр. Сакам да го поздравам спроведувањето на иницијативата на владата и ресорното министерство, институциите на терен, која несомнено ќе ги детектира сите проблеми во земјоделството, но и ќе ги сподели стратешките активности и цели кои се дел од аграрната политика на нашата земја. Ме радува што серијата на вакви средби, дебати, стартува токму од Струмица, како центар на најземјоделскиот регион во државата, па се надевам дека истите ќе придонесат за забрзан развој на оваа примарна и исклучително важна стопанска гранка, од која егзистираат голем број граѓани и семејства. Посакувам денес да бидеме сведоци на една плодотворна дебата, која ќе ги донесе посакуваните резултати за сите чинители во земјоделството, а најмногу за земјоделските производители, кои без сомнение се главната алка во македонскиот аграр. Јас посакувам успешна работа и посакувам од оваа дебата да произлезат навистина корисни информации. Ви благодарам.